Клиниката за гинекологија и акушерство дава нова надеж за жените со стресна инконтиненција или неволно испуштање на урина. Со овој проблем се соочуваат сѐ поголем број на жени, особено над 60 години, велат гинеколозите. Тие откриваат дека со минимален инвазивен хируршки метод се менува животот на секоја пациентка, а процедурата е со скратен престој во болница. Неколку од овие пациентки кои што беа истретирани изминатите два дена беа и во репродуктивен период, едната беше 37 години, другата беше 43. Тоа е обично оние пациентки кои што имаат повеќе спонтани породувања или кои што се во поодмината возраст заради намалената естрогена функција која што се јавува во тој период и во тој период може да достигнат 20 па и до 40% со зголемување на возраста на кај 70, 80 години. Од ГАК информираат дека интервенцијата е достапна за секого, нема услови за возраст и е целосно бесплатна. Веќе беше разговарано за овој тип на интервенција и голема благодарност и од Фондот за здравство, затоа што е овозможено да бидат покриени пациентите кои што ќе имаат потреба од ваква интервенција и ќе можат да се лекуваат на товар на Фондот за здравство. Секоја петта жена во светот во одредена возраст страда од инконтиненција. Чинот на повторно воведување на оваа метода по 20 години е резултат на заложбите на менаџментот на клиниката. Ваквите иницијативи не само што ја зголемуваат достапноста на третманите на сите пациентки, туку директно влијаат на квалитетот на животот на голем број од популацијата во нашата држава.